Родителите на децата со пречки во развојот често се принудени сами да ги напуштат работните места, а нередко добивале и отказ заради зголемените одсуства од работа. Грижата за нивните деца бара поголем ангажман, повеќе време и финансии, велат од Сдруженијето на родители на деца со церебрална парализа. Ова е голем апел од нас родителите, поздрав до владата, ја поддржуваме, да продолжи со вакви проекти. Меѓутоа, многу важно за нас е исто да ги замолиме сите приватници и сите работодавачи, без разлика дали се државни или приватни, да не прифатна нас како родители, ние многу можеме да дадеме за оваа држава. Ние сме дел од ово општество и дека нашите деца, ако се попречени, ние како родители не сме. Полесно вработување за овие лица ќе овозможи проектот Македонија вработува 2, кој освен вработување на лица со инвалидност, предвидува и вработување на нивните родители. Од Сдруженијето на родители на деца заболени од церебрална парализа го поздравуваат проектот. Велат пресрекни се што конечно некој се сетил на нив. И да поддржиме оваа иницијатива од името на сите родители кои имаат деца со попреченост воопшто во цела Македонија. Ова се слушува за прв пат после многу години некој да помисли на нас. Значи, нашата состојба во семејствата како родители е онака многу тешка. Значи, се бориме со нашите деца како Дон Кихот со ветерниците и никогаш не се предаваме. Меѓутоа, ова е еден плюс за нашите семејства. Значи, ние за нашите деца трошиме многу од повеќе. Затоа што секогаш им се потребно плюс витамини, плюс лекови, физикални терапии и други работи да не ги набројувам. Сето тоа ние го даваме од нашиот скромен буџет. Продолжувањето на проектот Македонија вработува го најави лидерот на владеачката ВМРО ДПМН на одбележувањето на 26-тиот роден ден на партијата. Петата категорија невработени лица со социјален ризик. Тука влегуваат различни категории: лица со инвалидитет, родители на деца со пречки во развојот, самохрани родители, родители во еднородителски семејства, каде што се развале родителите и децата останале во соеден од родителите. Родители на три или повеќе деца, како и поранешни професионални војници и други категории, при што работодавачот ќе биде ослободен од плаќање на придонеси во времето од 5 години. Покрај оваа категорија на граѓани, проектот опфаќа уште 4 категории. Првата се невработени лица до 35 години, за кои работодавачот ќе биде ослободен од плаќање придонеси во рок од 3 години. Втората категорија се невработени од 35 до 50 години, за кои ослободувањето од придонеси е во тек на 5 години. Третата категорија се невработени над 50 години и за нивното вработување фирмите ќе бидат ослободени од придонеси во рок од 5 години. Невработените над 58 години се во четвртата категорија и за нив фирмите нема да плаќаат придонеси се до нивното пензионирање.